Соочен со цврстото противење на демократите во Конгресот, председателот Трамп во телевизиското обраќање до нацијата оцени дека постои зголемена хуманитарна и безбедносна криза на границата со Мексико. Tonight I am speaking to you because there is a growing humanitarian and security crisis at our southern border. Every day, Customs and Border Patrol agents encounter thousands of illegal immigrants trying to enter our country. Но иако имаше навестувања дека Трамп може да ги искористи своите председателски овластувања и да прогласи вонредна состојба како прв чекор за обезбедување пари за ѕидот без одобрување од Конгресот, се чини дека тој е подготвен да продолжи да бара решение за ќорсокакот со конгресмените, особено откако измина 18 дена од делумната блокада на владата, предизвикана од неговото барање за изградба на ѕидот. The federal government remains shut down for one reason and one reason only, because Democrats will not fund border security. My administration is doing everything in our power to help those impacted by the situation. Говорот на Трамп од овалната соба, негов прв откако влезе во Белата куќа, според посматрачите, покажа колку американската политика станала тензична, особено откако демократите ја презедоа контролата врз представничкиот дом на Конгресот. Лидерот на мнозинството во представничкиот дом, Ненси Пелоси, изјави: President Trump must stop holding the American people hostage, must stop manufacturing a crisis, and must reopen the government. Лидерот на демократите во Сенатот, Чарлс Шумер, пак наведувајќи дека Трамп е за страф, не за факти, и за поделби, а не за единство, додаде: Most presidents have used Oval Office addresses for noble purposes. This president just used the backdrop of the Oval Office to manufacture a crisis, stoke fear, and divert attention from the turmoil in his administration. Трамп треба в четврток да ја посети југозападната граница и не е јасно дали тогаш може да објави национална вонредна состојба. Демократите и другите противници на граничниот зид се заканеа дека во таков случај ќе преземат правни дејства против Трамп.